чужие царцы. Почитувани слушатели, добра вечер, еве неповторно на новите на гласот на Македонија. Со вас ова вечер се Ѓорѓи Бонев, текот на емисијава, ке имаме вести, актуелности, а секако тоа ќе биде пропратено со убава музика од гласот на Македонија. Па, можете после во вториот дел и вие да се јавите на 946-46-62-62 да го кажете своето мислење. Во продолжение да ги проследиме вестиве од нашето студио. Подготовките за председателските и за парламентарните избори се одвиваат без проблеми. Согласно законот и роковникот, вели председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски. Подготовките течат добро, во согласно со законот, односно роковниците за председателските и за парламентарните избори. До сега нема никакви проблеми. Се е спроведено во рок, па дури и пред рок од некои действија, за кои тоа е можно. Во моментот ги чекаме и предлозите на политичките партии за избирачките одбори. Поеден од власта и од опозицијата и исто така предлозите за гласање во изјава на новинарските прашања, Даштевски по спроведувањето на жребувањето за редоследот на кандидатите на ливчето за председателски избори. Тој додаде дека заврши јавниот увид во избирачкиот список за председателските избори и тој ќе биде конечен затворен на 2 април. Се надева дека работата вака ќе проложи. Досега се спроведени регуларно во согласно законите, рече Даштевски. Во однос на состојбата со иселеништвото и дали таму е подготвено се за избирачкиот процес, некад околу 2900 лица се пријавија да гласаат во
Iseljeništvo od njih najgolem del se potvrdeni za glasanje. Objavljeni se i mestata koji što je se prijavile. Najgolem broj se prijavile vo Germanija, Sjedinite Amerikanske država, Kanada, vo Australija. Во Европа скоро во сите западни земји. Така, што за тие места ќе се организираат избори само за председател, бидејќи нема доволно пријавени и нема да се организира парламентарните избори поради тоа што неа постигнале законската норма на пријавени, колку што освоил гласови најмалку еден пратеник на последните избори, рече Дашевски. Тој нагласи дека паралелно течат и подготовките за парламентарните избори. Избирачкиот список се уште не е затворен за парламентарните избори и може граѓаните да вршат увид. Ждребка ќе има и за нив, кога ќе се утврда листите. Тоа доаѓа на 2 април до 24 часу за поднесување, а потоа имаме 48 часа за да ги потврдиме. Значи, паралелно течат действијата и за парламентарните избори, само што некои действија се исти, а некои не, рече председателот на ДИК Дашкаски. За да се организира гласањето за парламентарните избори во Иселиништвото, потребно беше да се пријават околу 5355 гласачи во сите 52 конзуларни представништва или дипломатски канцелари во странство, колку што на претходните избори имал освоени претеникот со најмал број гласови. Лекарите не се чувствуваат безбедни, сакаат построги казни за напад на здравствените работници. Та, рече Лили Чолакова, Дервишова, та подсети дека од 12 до 16 часот приватни лекари нема да работат со пациенти во знак на почит кон убиениот колега А.Т., матичен лекар во поликлиниката Железара во Скопје. Лекарите барат услови за безбедно работење и, како што напомена Чолакова, построги казни за напад на здравствените работници. Матичните лекари денес нема да работат од 12 до 14 часот, за да го подигнеме гласот да разговараме за нови закони, кои би значеле појака заштита на здравствениот кадар, каде казните би биле поригорозни. Се со единствена цел да се чувствува безбедно здравствениот персонал. Луѓето кои работат во примарното здравство се столбот на овој здравствен систем. Тие лекуваат и спасуваат човекови животи. На ваков начин не треба нити еден пациент не треба да биде незадоволен. Ние не ја знаеме причината, но во кругот на здравствениот дом е убиен докторот. Така што очекуваме органите на прогонот да ни кажат што се случува, изјави Чолакова Дервишова по подпишувањето на декларацијата за промоција и поддршка на вакцинацијата на лекарската комора. Ќе направиме економска трансформација затоа што сегашниот раст на 1% не е домаќинска економија и низа мерки за подобрување на демографската слика. Основа на програмата на ВМРО-ДПМН е економска трансформација на Македонија. Тоа е така затоа што има инфлација од 19% и 1% раст на бруто домашниот производ. Тоа не е домаќинска економија. Не можеме да зборуваме за стабилна економија ако инфлација да стигнала и до 50%. Значи многу повеќе од Европската зона и сето ова е поврзано со корупцијата, криминалот, кај нас. Рече Иванка Василевска, пратеник во собранието од ВМРО-ДПМН на вчерашното гостување на телевизија Телма во емисијата Топ тема. Мора во ова насока да кажам дека сликата во земјава е ваква. Има преку 500.000 луѓе кои живеат со само 150 денари на ден. Тоа е поразително, рече Василевска. Социјалдемократскиот сојуз изминативе години се занимаваше само со лични интереси и како да се стават пари во джеб. Например, проблемот со немање учебници. Учебници нема затоа што
koalicijski partneri ne može da se dogovora za to koji će go zeme procent od pečatanje da na učebnicite, veli Василевска. Според Василевска, ВМР ДПМН многу друго, меѓу другото, ќе стави акцент и на демографијата. Луѓето не веруваат во системот, не веруваат дека ќе се има квалитетно здравство, не веруваат во судството. За се треба познати да се извади обичен документ. Системот не функционира и главно затоа се заминуваат. Реалната политика која ја наудиме е покрај економската стабилност, ќе создаваме алат кај луѓето да имаат волја да останат дома во државата, а не да си одат, каже Василевска. Василевска спомена неколку проекти како еднократна финансиска помош за првородено дете или 250 евра, до сега истата е 8.000 денари. Еднократна помош за второ родено дете од 500 евра и 750 евра за трето. И секое следно како и за близнаци, потоа стимулативни мерки за работени мајки или една година поврат на уплатен данок. Наличен доход за прво родено дете, две години поврат на уплатен данок за второ дете и така натаму. Да има за секое дете место во градинката. Понатаму бесплатно им витро и слично, рече Василевска. Пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата е донесена на најдемократски начин. Пратеничката листа на Социјалдемократски сојуз и коалицијата беше донесена на најдемократски начин во Социјалдемократски сојуз преку едногласни одлуки и на Централниот одбор и на Извршниот одбор со 99,98% гласови од присутните делегати на Конгресот, вели лидерот Димитар Ковачевски Чурка. Социјалдемократски сојуз и коалицијата нудат една исклучително квалитетна пратеничка листа која ќе обезбеди прво доверба од на граѓаните, а потоа ќе ги застапува граѓаните во парламентот со цел обезбедување на европска иднина на државата. Се работи за една листа која што ја респектирам, која беше донесена на најдемократски начин во Социјалдемократскиот сојуз меѓу едногласни одлуки и на Централниот одбор, на Извршниот одбор со 99,98 гласови. Според Ковачевски, доколку се погледнат предложените носители, но и другите кандидати, ќе се види дека меѓу нив се наоѓаат луѓе кои многу успешно се справиле со COVID-пандемијата, со економската и енергетската криза, со одржувањето на стандардот на граѓаните во услови на голема инфлација и луѓе кои работеле, на зголемување на инвестициите во државата и намалување на невработеноста. Говореки за работењето на владата во изминативе 7 години, Ковачевски рече дека постигнале многу, а членство во НАТО, преговори со Европската Унија, не умри коњу до зелена трева. Во време на Социјалдемократски сојуз обезбедивме 2,6 милиарди евра антикризни мерки за граѓаните, бидејќи тоа се финансиски средства што треба да се финансираат во буџетот. Обезбедивме непречено снабдување на електрична енергија во време на најголемата криза и да ја искористиме како шанса. Зато исто така, сум горд не само на себе, туку и на сите што работат со мене и на македонската економија, што за две години имаме инсталирано 600 мегавати обновливи извори на енергија, кои само споредете ги со она што е инсталирано во 2016 16 мегавати. Значи, историски, најголемо ниво на инсталирано обновливо извори на електрична енергија. Според него, пристапувањето кон полноправно членство во Европската Унија е клучен процес за уште поголемо зголемување и на платите на пензиите.
Zatvrdelam, deka su programatran socijaldemokratski osvijes 2024-2028, će prolođi izgolemovanje to na platite, izgolemovanje to na penzijite i namalovanje to na neuroptenosti. I podrškata za industrijata koja ne potroši do 2017. godine. Nije prv pad, ja uvedujeme ta i svega će biti дека дуплираме, ќе го зголемиме субвенционирањето на земјоделството и земјоделското производство. Поддршката за младите, поддршката за лицата кои прв пат влегуваат на пазар на работна сила. Се со цел да ги постигнеме овие цели, нагласи Ковачевски. Тешко на Македонија со вас. Џофери за утре разговара со Ангелов, откако тој изјави дека излегува од коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз. Техничкиот премиер Талал Џофери денеска најави дека утре ќе разговара со директорот на Центарот за управување со кризи и лидер на партијата Достоинство Стојан Чангелов, откако тој во неделата изјави дека излегува од коалицијата. Доколку јавно најавил дека не е зад владината програма од формален аспект, секако дека како премиер ќе започнам одредени постапки во однос на кадровското решение, ќе донесам и соодветни одлуки. Секако дека тој што се вели на телевизијата не е за започнување на постапка, но јас утре директно ќе комуницирам со директорот. Така што, како што ќе биде, сметам дека ќе заврши со раздешување. Нема друг начин. И затоа, дека сме во изборен период, тоа треба да го реши друг орган. Изјави Џофери, одговарајќи на новинарско прашање по посетата на Теаци. Најавата за излегување на достоинство од коалицијата денеска ја коментираше лидерот на ДУИ Али Ахмети, кој не даде коментар за неговото разрешување, но оцени дека иницијативата на Ангелов не е проблематична. Сега е време за пазарање, одговори Ахмети на новинарското прашање. Лидерот на достоинство во неделата во изјава за медиумите рече дека поради неисполнетите очекувања за надминување на проблемот со кој се соочуваат необештетените воени инвалиди и 15-тина семејства на загинатите бранители. Достоинство ќе излезе од коалицијата. Иницијативата на достоинство поднесена до владата и собранието со кои, како што рече, нуделе решение на овој проблем, добивале постојана поддршка од страна на поранешниот премиер Димитар Ковачевски и министерката за одбрана Славјанка Петревска, но според нив, поради противење на ДУИ, истите не поминале. Ангелов информираше дека раководството на партијата донело одлука да ја прифати можноста да ја влезе во коалиција со ВМРО ДПМН. Со новата чешка опрема максимално ќе се оптимизира работењето на РЕК Битол. Министерот за економија Кретник Бектеши денеска заедно со министерот за индустрија и трговија на Република Чешка Джозеф Сикел и менеджментот на РЕК Битола изврши официјално примопредавање на опрема за хомогенизација на јаглен во термоелектраната РЕК Битола. Опремата е направена од чешкиот производител Engels, а со ова опрема ќе се оптимизира работењето на РЕК Битола. Министерот Бектеши кажа дека ова е значајна инвестиција за РЕК Битола. Овој нов систем ќе придонесе за максимално искористување на ресурсите што ги имаме на располагање во процесот на производството на електрична енергија, кажа Бектеши, на примопредавањето на опремата во округот на РЕК Битола. Над 40 камери се прегледани, вклучувајќи ги и камерите од Безбеден град. Извршени се службени разговори со повеќе од 15 лица во врска со случајот со лекарот кој во четвртокот вечерта беше пронајден мртов со убодни рани на паркингот кај поликлиниката Железара.
Од Министерство за внатрешни работи вело дека се врши и дополнителни криминалистички технички обработка на возилото, се обезбедуваат и листинзи од телефонските броеви и се врши нивна анализа. Истрагата е во напредна фаза. Единицата за насилен криминал при секретарот за внатрешни работи Скопје во содејство и со основното јавно обвинителство интензивно работат на расчистување на случајот, велат од Министерството за внатрешни работи. Со новиот модел на достава на личните карти на граѓаните во Скопје доставени се 4,5 пати повеќе лични карти. Со новиот модел на достава на личните карти на граѓаните во Скопје доставени се 4,5 пати повеќе лични карти. Имено пред две недели го укинавме претходното воспоставување решение за достава на лични карти според кое полициските службеници ги доставувале личните карти на домашна адреса на граѓаните. И воведовме нов механизам за достава така што граѓаните може во било кое време да подигне својата лична карта во подрачната полициска станица, според местото на живење. Ова денеска преку изјава за медиумите го испрати министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Во тој контекст, за само две недели, доставени се вкупно 12.476 лични карти, односно во просек по 891 дневно, што е 4,5 пати повеќе во однос на претходната квота. Ректорот на Универзитетот Скопје, Аце Миленковски, истакнува дека секогаш тој што се колне во неговите примери, пред него значи дека лаже. Тие се колнеа во децата, предците, да му се земело мерка на тој што ќе го смени името. Јас би се срамел да барам уште еден мандат пред граѓаните. Срамота е, изјави Миленковски во гостувањето во емисијата За или против за Алфа телевизија. За подсетување на актуелниот шеф на државата и кандидат за втор мандат, Стево Пендаровски од позиција на опозиционер изјави дека мора да му се земе мерка на тој човек што ќе го смени името на државата. Имавме 600 муабети за името. Ќе го смениш името и никој нема да знае утре ќе се викаме не знам како. Е, не може. Мораш да дојдеш во институциите. Во тој момент, јас ви тврдам, сите што беа десетици и десетици илјади луѓе во мај, на 17 мај, и сите слободорски граѓани, колку и да звучи како фраза, душата ќе му ја извадат на тој што евентуално ми подпишел тоа. Нема да го остават во таа фотелја во која е. Јас не се сомневам, мислам дека шанса нема за такво нешто. А иако има, во интерес на нашата заедничка иднина, ние мора да му земеме мерка на тој човек и на тие луѓе, изјави тогаш Пендаровски. Едната пресуда се однесува на одлуката со која беше поништено решението со која се откажува договорот за вработување на работник во Министерство за внатрешни работи на позиција командир во Ропотово. Додека другата пресуда е за АКСО кој до Советот на Обштината Демир Хисар од моја страна е доставено листа на кандидати за избор на командир согласно Законот за внатрешни работи. Управниот суд со пресудите и овој пат утврди дека за тоа дали предметните решенија утврдуваат правни, финансиски или кадровски прашања, поврзани со организацијата на изборите. Единствено надлежна да одлучува е Државната изборна комисија, а не владата, пишува Тошковски. Во Скопско
Приведени три лица, барани со потерница во понеделник од 25 март во 13:30 часот во селото Грчец, Скопско, полициски службеници од единицата за интервентна полиција при секретарот за внатрешни работи Скопје го лишија од слобода 29 годишниот ШП од Скопското село Батинци, кој бил баран со централна потерница за затворска казна од 5 месеци за сторено кривишно дело по член 301 од казнениот закон. Политичар од Црната листа на САД ќе спречувал руско влијание. Богдан Илиевски го коментира однесувањето на лидерот на ДПА Мехмед Тачи. Тој подсетува на зборовите на Тачи за Ахмети дека е лидер на криминалната група, а сега се коалициони партнери. Политичар од Црната листа на САД ке спречува руско влијание кое не постои коалицирајќи во Европски фронт со Ахмети, кој го има нарекувано лидер на криминална група. Јас сум исклучително горд што после 17 години чекање, благодарение на владата, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, успеавме да го обезбедиме почетокот на преговорите со Европската унија, со заштитен македонски јазик, со заштитен македонски идентитет, со заштитена македонска култура, изјави председателот на СДСМ Димитар Ковачевски во вчерашното интервју на вестите на Македонската радиотелевизија. Ковачевски потенцираше дека Социјалдемократски сојуз има прецизна изборна програма со конкретни мерки и проекти и јасен план за Европска Македонија. Тешко на народот со тебе. Марија Гаврил од ГЕРБ, која требаше да остави новата влада на Бугарија денеска, најави дека утре ќе му го врати мандатот на председателот Румен Радев. Неуспехот на Гавриела да формира влада ја води Бугарија во нови избори. Утре ќе поднесам известување дека ја повлекувам мојата кандидатура за премиерка. Партијата ГЕРБ нема да учествува во преговорите за втор мандат, рече мандаторката Марија. Од спортот да подсетиме дека во на Викториската лига, односно Престон Македонија играше во гости со Истен Лајнс, нерешено 3:3, а во сабота на 6 април Престон Македонија ќе гостува кај Норд Джелонг со почеток во 3 часа. Престон Македонија се најдува на 8-то место со 9 бодови, 6 бодови разлика од првиот Лагворен. И да се надеваме дека ќе тренира подобро. Алтона Маджик Вардар гостуваше во Порт Мелбурн и играше нерешено 1:1. Во сабота Маджик ја пречекува екипата на Авендел Хајд со почеток во 3:15 часа после пладне. Додека Сиднеј Македонија гостуваше во гости извојува нерешен резултат со 1:1. Па да му посакаме успех на сите македонски клубови. Алтона Маджик Варда да подсетиме дека е на предпоследно и да се надеваме дека ќе оди на подобро. Времето во Македонија во Скопје 16 степени, Крива Паланка во 13, во Охрид 12, во Кичево 12, во Берово 9. Во Битола 11, во Прилеп 11, Штип 15, Јевделија 15, во Солун 16 и во Дебар 14 степени. Курсната листа на Народната банка на Македонија гласи: 1 австралијски е 37,4, еврото е 61,50, американски долар 56,82. Во приватни деменувачници австралијски долар е 37,73, еврото 61,80, американски долар 57,78. We'll be right back.
da imam sila nebesna, pa da viknam silo najsilo, da go čuje svetot počuje, glasot na Makedonci. Kako čuje svetot, počuje plačot na Makedoncite. Dosta beše ostavete ne, ušte koliko će ne teli. Čuva me,
dobija komšije, lagite od vas. Sve to ti ja znajem, istina ta za nas. Ostani ja kradete, naša ta istorija. Sve kogaš postojela, jedna Makedonija. Dobro znajete, Egej i Pirin, naši zemlji se dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Aleksandar se makedonski, Grujev i Pitugur, ja ne sandanski. Sami ja izgradit me, prva ta republika, Delčeva i Kraneva, slavna Makedonija. Dobro znajete, Egej i Pirin, naši zemlji se dušmani jedno zapametete, ni ime, ni jazik ne menuva me. Slušajte Glas od Makedonije, radio stanica koja emituje od 24 časovnog programa na majčin makedonski jezik. Poleka, no sigurno se zagreva situacijata okolo predsjedateljskite i parlamentarnite izbori. Poznati se već je site nositelji koji će bidat. ВМРО ДПМ го комплетираше списокот на носителите на листи по изборните единици во републиката. Од претходно беше познато дека носител на листата на изборната единица 1 ќе биде лидерот Христијан Мицковски, во изборната единица 2 Владо Мисалевски, во изборната единица 3 Драган Ковачки, во изборната единица 4 Александар Николовски, во изборната единица 6 Дафина Стојановска. Дополнително се утврди дека носител на листата на изборната единица 5 ќе биде Ѓорѓија Сајковски.
коалицијата ВМРО-ДПМН ќе биде проширена со 7 политички партии кои од вчера биле во коалиција со СДСМ. До вчера биле во коалиција со СДСМ. Рече Антонио Милошевски, пратеник и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. За 2-3 дена, посочи Милошевски, очекуваме одлука од уште една политичка партија, што значи би биле вкупно 8 политички партии. Прашан кои се партиите кои ги наведе Социјал-демократската унија, Обединета партија на целосна емаципација на ромите, Македонски концепт, Демократскиот сојуз, Обединети за Македонија, ТМРО и Достоинство. Е, Ѓорѓи, листа по листа. Значи, ВМРО ги има Христија Мицковски, Ковачки, Мисајловски, Николовски, Дафина и Сајковски. Ѓорѓија Сајковски. Тие ќе бидат носителите на листи во во изборните. Во секоја изборна единица. Да. Тимо му е на ВМРО да помане одличен. Сите млади, сите патриоти што се борат на вистина. И да, продолжи. Да продолжи сега. Да. Јаска поне како и пуле работите, дојде времето. И за нас македонци да се израдваме мало. Очекаме, знам, секој еден македонец со голема грижа и македонецо оти толку години мака трга. Но за наша стреќа треба сеја да верваме. Оти СДСМ за сега не е во влада СДСМ. Е дуј во владата. Да. Така. Сеја СДСМ еден као една змија старите шо веле на стрет пат прекршена, половината само се мрда. Понака не може да мрдне. Му дојде времето. Зашто веле тој човек што мисли лошо на другио, да, тој копа гроб за другио, сам ке влези внатре. Така се јас и направи ВМРО де помане. Не бе, Социјал-демократски сојуз. Де помане ми е во устата, ми е кев да оговора само, разбрам. Социјал-демократија. Гледа си ја, Боне, 8 партии му избегае. Сега, не знам тија партии. Знам едната партија што имаше еден пратеник. Или два. Павле Трајанов. Павле Трајанов, да. Да, два пратеници. Друга партија не знам дали имае пратеници или не. Ако имае тие неколку пратеници, тоа значи немае. Немае. Со сите вие пратеници што се 46 22, тоа значи 44 на 44 гледе. Да. Не, ти во обетува ќе му дадат пратеничко место, ама не му дадам. Сега, тој сака да каже оти, тој клада предлог за бранителите да му се поможи на бранителите. И тие му ве тие да и не го исполнае. Но, јас па не вервам тие. Да ви кажам, да ти кажа првината. Сега, ако ти може ти ке ми кажеш, сакам да разбера, оти не сакам јас, ако не си сигурен да говора шо мисла, оти други ке те праша да му одговориш и после ке се устрамиш. Сега, секоја една партија мора да извади, тие се големите партии, 120 пратеници, тоа членови, кандидати, да ја клади сеја на местата на 600 изборни единици. По еден кандидат, по еден главен, ко што ја рече вие 5-6, што се главните, тие се главни носители, но си име тие по колку колку пратеници има во таа изборна единица. Изборна единица.
Истото така кекла и СДСМ. Да. Сега. Сега овие луѓе, например, шо немат пратеници, но голема штета. Зашто? И глава зеве, например, во една единица ке клади ВМРО на едно место кандидат, СДСМ кандидат и еден од вија ке клади. Овој ке му изева на ВМРО 100 зева, може да изгуби. Да. Ме разбираш? Да. Со то ке помога. Но, вијато, сија кај тија може да му и продадена или тија нини се гласовите? Не, не, тие може да, да му и дада гласовите. Видимо, шо има договор, каков договор ќе има? Но, но каков е закон, не договор? Не, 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 законом му дозволува да направи договор. Имаш ти договор, направиш. Да, да. Сија, например, за да се разбериме, оти, јас си сигурен и многу други ко мене будали има. Не, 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 не си будал, не. А, не си. Например, сија, јас ке зијам 1000 гласа, а ти си од ВМРО, мане, за 9000, ама ти треба 10000. Да. До ти други 9500. Со то ке поможи премногу за, за нас македонците и јас може да ти рече ако е так ВМРО нека има преку 60. Сега, слушайте, и брат Лук. А да, и те се врати. И то. Да. Ти е те. А и нали? Те. Шехтански. И Тамаро беше со ни. Знаеш Тамаро шо е? Та е првата организација што се кажува не врнатрешна, току та. Да. Да. Револуционерна македонска револуционерна организација. Да. И да се врате во не Лупчо. Оти Тамаро, јас 2004 година бе во Стари Крајбрег на Крушево. Шо се облекваје во една руба и имам и слики од ним, едниме. И Богдан Илиевски беше во ниме. Де. И ти предеја Крушево, тогаш беше премиер Пучковски. И ти беа против и сеја дојдуе со СДСМ. Јас не можам да разберам. Не, со во се сега. Ама беа со СДСМ. Не, не беа. Не беа. А тоа сакам да ти кажам. Не беа, не, не, не беа. Но, сеја, Павле Трајанов коалиција направи со една партија и со кој друг? Любшо Ристевски. Тој шо, на месечина да шо сака да наноси. А, Любчо... Со, не, а, тој, а, као веле... Любчо Ристевски појде со Павле. Не со Павле, бре, со, ти каза со... О... Ти ми рече со Трајанов. Не со Трајанов, не, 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 тоа е грешка. А, кажи обе... Да не... Степчо. А, со Степчо. Со една друга и со... А, Интегра. Е, Интегра. Направи коалиција. 30 тија. Е, Стеф, Стефче... И, ја не знам, не, не ми да како е. И Интегра. Е, опрашае таму, дали ќе направи со Даниела, не рече со Даниела. Не, Даниела ќе види со Социјалдемократски сојуз. Да, е таја е исто ко, ко Любчо Гиргиевси. Таа беше донесена за да турва. Но, гледаш ја, јас не можа да разбера, боне, каков закон има е тамо. Човек кладен на црната листа, не важи од ја, знаеш ли, од тоа, као веле, ако ја гледаш чат, тамо гори оган. Сија,
американски стайтмен, како кажувате ви, шо е, окладове Стефчо на Црната листа и сија, тој не треба да има право да има важна работа. Тој не треба ни да градоначалник да биде, ни да се кандидира во тие работи. Во Македонија уште работа, законите не струве за ништо. Още се мафијата, мафијатските закони ги имат. Човек, сега гледаш, ту, ако те суде за такви работи, ти изеве се, цело право. Јас не би се служил со тебе тука. Не. Кажи ми зашо да... Стефче Јакимовски на Црна листа не може да патува во Америка. Америка не може да се меша во судството наше. Добро. Тоа е едно. Добро. Чекаме, немам завршено. Тоа е едно. Второ е, тие деме ке носеа закон, така, требаше да носат закон и чурката, со кој штом Америка клае некој на Црна листа, наши ве да го суделе. Да ни се разбираме. Не да го суде. Да го судат. Да го испитат. Да. Не го испитат. Добро. Дјорѓи, законо што сака да го носат беше што американската амбасада посочи некој дека е на Црна листа за Америка, овие треба да направат испитување и тоа е дујо, каза така. Тоа е добро. Ама не го... Значи тоа... Закон... Се меша нас да ни речи овој, онај, овој, онај. Не испитуваме законо. Натре. Никој не го почитува. Ма, ни рече, не се согласува со мене. Да се меша. Па, јас се согласувам. Не. Ако, слушајте го. Не. Ако Америка превиде што имаме луѓе криминалци и ние спиеме, ти кажа, ти очите. Е, сега, што треба тие да направе? Може, одма тие да обвинителство да ги претрепе и да види дали е истина или не. И ако е истина, надвор. Дали ме верваш? Јас ти вела... Слушай, Ѓорѓи. Да. Слушай, Ѓорѓи. А па, поли. Добро. Послушай. Вела старите наши. Ајде. Немаш на магарето, удри по самаро. Сакаш да кажа, Америка е крива. Чекаш се, дозволи. Немаш на магарето, мали по... Стефче што се обвинува. Не. Така, Стефче обвинува како град. Стефче има дозволено, според она што го кажува, така што се кажува, Стефче има дозволено на државно земјиште, мислам во Тарно парк за деца да ги шигра, да се гради зграда. Урбан мафија во Македонија е на голема сила. Шо? Шо? Мафија шо гради кај ќе му текни. Добро. Така, кај ќе му текни, зема гради. Да. Никој ништо не му може. Орај. Се, за да го прави тоа нешто, значи мора да има поддршка од премиер, од министер, од суди. Е. Тука е грешката. Не е тој крив. Ту, ам ту. Зошто дозволува суду да гради? Судо треба да суди правилно. Значи... Па, то суде ме, Боне. Не ме разбираш. Не, бе, Боне. Не. Чекай. Не ме разбираш. Боне, не можеме да се разбери, но јас да ти кажа си, јас слушам. Ама може се... Ти сакаш да... Ама... Добро. Во... Ева ќе земе во пример, во Лајло. Така? Е. Во Лајло се носи урбанистички план. Значи, за 10 години, 20 години план. Ама шо е урбанистички, шо е збор? Така, куќи, фабрики, болници, урбанистички план. Тој план е секогаш. Чека, не е секогаш. Тој се носи, да речеме, за 10 години или 20 години. И се неке се прави, нема да се гради. Не. Чека, бе, Ѓорѓи. Сега, тој...
donese odluka o dobrovo ili ne? Dobro, e. Tako? E. Znači, u moment na stiče na, na što se advokati ide na opština da Karpoš, deka ne smete da gradite. Da. Tako? E. E, čeka, moj koji od sudo da mu kažu na njim što e. Treba za da može da gradi. E. Сега судом го поништува, не смеј да се гради овде, овој план се поништува. Тие се три парцели поделени. Првен беше една парцела, сетне се поделени три парцели. Ага. Посебно. Сега. И сега му прави друго барање со други докази и суд... Е, е, ама... Поли, сега, шо сакам да ти кажа јас... Подвини Америка. Извиниме се, тя, слушай това. На 360 степени телевизия беше ва работа за Стефчо. Стефчо го има. Го има украдено. 300 000 на кои те кради тебе. Да. И добро ти кажа, се мешам во твоите работи, лошо е. А ми не помога на будаите. Оти си очите, ти се прави пријател, тие ви се криминалците. Треба да знаеш. Не... И сега, која ти ја мога да ја претреси тие луѓи, да биде дали е вистина или не. Пуши на Вашингтон да му пуши документите. Ама то... Не... Не владата. Министерство за надворешни работи не бара. Ама не... Ама не... Ја му се ја окриви Америка. Де треба... Треба да можам да и се... Да, на Чи? Случува, нема. Ке бе... Бържа... То... Айде. Видите шо ще правите ви? О, си очи. Си я... Мяска. Ме... Ко суде, знаеш ти... Туде и губиш све. Немаш право ту. Ако кој не е ништо. 5-6-7 години немаш право да седиш на што да даш подпис нека да не го работа. Ти изеве правата. Сега, ме фатен преку 30 има кривични права, още не. Ако ваше Стефче, ние ќе го наградваме Стефче, добор, тој е добор, тој е тако. Дали ме спола не ви дојде да будали и ти вели... Не. Спола. Полајте. А, не, не. Не треба да ни каже. Не. Не. Од кој се вика? Од Бајки. Бајки. Што во Македонија. Бајки донесе социјал-демократски сојуз на власт. И туи. Абе, остави. Абе, ка... Кој? Ај, кажи ми кој е? Американски амбасадор што беше. Слушај ме. Бајли го донесе, Бајли ќе го фрли си. Не, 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 не. Бајли го појде на друго место да прави. Слушај, остави го Бајли. Ние опуниме State Department, шо ни вели опуни... Чие Бајли? Америка. Чие Бајли? Кој го кладе Бајли во Македонија? Така? Зашо Бајли не беше за Груевски таков? Како? Па тој Груевски. А Македонија? Ама ги донесе? Е, сја. Се...
Ти мислиш що ти степчево право? Не, не. Еми? Степче. Дека има после криминал. Абе, за тоа го избрка. Во ме разборват. Ај земи, еве сега земи го, земи го. Колку паметно. Што ти реку јас? Степче е криминалец, а сега он да преседа. Треба законо да му речи надвор. Е, Георги... Слушаме туа. Изчисти си ја работата, по-грцки се кажва едно нешто. Ако сакаш нешто да направиш, треба да ожда зијаш, се кажва кинонекон фронима. Не да разбирам. Да, грцки збор е, не ознаеш неке. Не да разбирам. Тоа, да ми донесеш книга, отишеш и чисти, за да зијаш работа. И сија, шо ти веле? Стефче, Мерко, а... Тој друг, што се сите тија, не веќе одма да му рече бегате, но може обвинителството да ја покажи, да му ја побара сите документи и да, ако ти му се извини. Ако не, затвора. Ама тука е проблемо, бе, Ѓорѓи. Е, ова влада денешнава, ова го крија. Еме, тоа така, се на влас. Ама сеја не окрие. Сеја... Ја донесе на влас. Абе, останника сеја пули нивата. Дали ме... А ме... Не ми дојде. Шлоче, да се сврши. Со Америка нема да правиме ништо. Ако јас дојде во твојата куќа да ти права проблеми, ти... Не си јас. А и пријателката твоја... Но, шо се гадам дека? Америка шо греј не може... Ја... Сакаш таков човек да излезе да рече ти Арамија, примаш дома. И да се пика во важните работи. Не. Слушавам, Ѓорги. Слушавам се. Ова владата го знае. Абе, така? Абе. Ја зато на нив не му е гајле шо. Еве има најново, знај шо има најново, шобара, најново, знај шобара Бујар Османи. Знам, да ја опитве Америка да му кажва што да праве. Да. Кога, о, знам, Америка и Европска унија. Да клад човек. Што ти велеја? Ја кажа, знам. Боне, знам све. Абе, не реков дека не те прашвам се, те опитвам. Не ти велам. Знам, све знам. Не. Јас, значи, Америка нас да ни одлучува кој ќе ни биде председател. Е. А зошто е тоа така? Е. Зошто е така? А дали мишкото ќе се согласи? Че, ама зошто е тоа така? Не знам. Така, значи, зошто го подпиша тие со Бехтанелка 2 милиарди? Не е само тоа, има многу други работи. Ке видиш, така? Мичковски ке биде многу, многу зафатен. Нема, нека има време, ниту сопростење во тоа. Ќе напреме, ке биде тешко, ето, поли, нема да биде нисто. Мене ми е, шо сакам да ти кажа, ти, јас ти реку, ти, такви луѓе немат право да биде на важни работи. Јас се слушам. Мерко, градоначалник, тој градоначалник, не се согласен, ти ми рече, не се согласен. Јас не се согласен, со Америка се меша. Секој еден, слушај туа, секој комшија, ако му даш, ако му отвориш врата, ќе ти дојди. Ти си крив. Америка може да се меша за нини работи. Но, сполај му на Америка, шо ни опулува очите. Ако не беше Америка, ниту Панте, за... Америка ни опулува очите. Yes. Абе, ВМ разборва цела година за Стефче. Дека има проневера направено во буџето. Јас не го имам слушнато. Ето, шо го нема слушно, тоа е друго. Така, тоа е друго. Не знам, ти од јас слушат, кој новини. Јас немам слушнато такво нещо. Туа, аба, ја... Знае Стефче што е криминалец. Сам јо. Ламаро, ова го никога, борба долго време. Никогаш ја Стефче не осаке. Стефче е исти ко Филип Петровски, ко Палчо, затоа се бера. Пули, ко Палчо, ко тие од Инфомакса, што се тие власите, власи се, покварени власи, тие не се макаранци. Затоа се бера таму. Знам. А, кој? Данијела, сите се тие пушени. Кој друг има таму? Си, а? Е, сите тие се криминалци, оле да историја Македонија. Нема да успеат. А? Нема да успеат. Разбра?
сакам да ти кажа другарите на Панчо се тие, на Панчо. Е, да, заедно беа на програма, да. Е, yeah. Абе, во истата група. Се, јас и ти сме заедно тука. Да. Не може да, не може некој да речи, да речи Георги и Боне не се заедно. Заедно бе. Yeah. Ама видиш, ние сме, па, некој се контра одиме. Па за доброто, ама тие па се сложва во се. Пули, тука ние не можеме да направиме штета. Колку да оиме контра, ние не можеме. Не, не, ама тие се сложваат во се кои ќе одат на инфо, инфомак. Пули, ти кажа јас, ето сија, кај е тој? Саке да опросте Палчо. Саке, не саке, баре да му да најде нешто. Оти да ја направи тие, девојчето криво, да биде. Затоа го држат татко му. Татко му го држат уште во притвор, а не е осуден. Не, не треба да осуден, тие треба да скапе во натре, така да скапе. Не, татко му на чупето. Значи, знам, ако е истина, таткото му рече, керка ми на тој саат оди, така, за тоа е тој, оди на школа и ти очекае на моментот да озеве. Тој треба првен да го одере, жив. Види. Но, е, така е. Девојчето, шо кривина има? Нема, не, ме разберваш? Дјорѓи, јас мислам дека татко му на чупето, татко му на чупето... Не, борджи пари нешто. Не, не, не да борджи пари. На, не, не. Татко му на чупето знае многу работи. Многу работи знае. Но, ако знаеш... Затоа не го пушта, го држат, а не е осуден. Е, ама, пуле, боле, не можеме да знаеме... Човек, види, ама сега беше на судо го дадоа. А, му да дое друг притвор, не беше, ага. Знаме. И тој рече, за мене е свејадно, јас ќе умрам... На било кој начин јас ќе умрам, ќе појдам ке чупето. Пули, ако, јас да ти кажам, некој не знае шо е причината. Дура не дојди судо. Да, ама... Оти, туа е работата. Фамилијата на чупето се знае со вој криминалицу. Палчо. Мисля, в града шо спие, шо живеа, тој е градено таа. Да. Тој Палчо. Да. Сија. Палчо треба да е замешан во многу, многу големи криминални работи. Палчо беше под голема заштита на Спасовски, на Заев, на Ковачевски. Палчо беше инсталиран во за време на сменување. Абе ти ја да избега од Турција, мислејќи оди ќе се спаси. Не, не, беше мешан, да речиме, да ја растура во МРО. Беше пуштен да ја растура во МРО. Да. И за црквите тамо. Да. Говореше едни работи во црквите, и... които никој не знае, само тој знаеше едни работи. Еден зборо кажваш фанариоти. Оти црквата во Грција, од тамо почнува. Имаше едно племе, се кажваја фанариоти. Јас ние имам читано на, имам учено на школата. Тоа во Пелопонис беше тоа. Фанариоти имаше една генка, што се кажваја. Например, кажеме, кошо прилепчани, ке кажем, или да, как. Да. И, во тоа ме се кажваја и фанариоти. И тој, црквата оттаму паѓа. И многу пати фанариоти. И јас кажа, сигурно, не, тој... Зашто не му кажва на луѓе да шо значи тој збор? Оти, кога ќе говора, јас, ако што ти реку, јас кажа тој грчки збор, ти одскотна, не знам шо е, така не? Да. Е. Е, ама тој е инволвиран, значи имаш тој поддршка од... Ама не, шо е работата? Зашто да го убие Чупето? Тој... То, прилепчанецо. Не, од Велес беше. Тој од Велес, Велевчанец, од Велес. Јас, можно е, како што слушам, што пратам, дека убиен е Велешанецот за да му го земат возилото. Ба зашо? Се спротистави муж за чупето, Велешанецот. Ама тој беше мембер НИН, Сони беше. Ама вика дека се спротистави за чупето да се убие. Значи, на чупето дедо му. Је. Мислам сега е починат тој. Е. На чупето дедо му. Имаше пари, нешто. Тие беа во со Палчо партнери. Има бидено партнери. А тие беа многу блиски тоа. Да, има партнери му беа тие. Тој мислам дека на Палчо му даваше работа.
да гради. Anyway. И се мислам дека Палчо на него му борчеше и пари. Ма тој не, од му борчеше пари, се не требаш да го убие Чупето. Ама не, човек е починат. Дедо му на Чупето е починат. Не е жив тој, починат е. Палчо му борчеше, не борчеше тој на... Не, не, Палчо на него. Палчо на него. Anyway, тоа е што сакам да кажа, аз ја дојде за Стефчо, преговориме и дојде и Палчо да осмешаме. Такви луѓи, јас не сакам да, да ја пуля пред мене, но сега да кажеме туја шо, шо со Македонија. Не, добро, се чекай, се рекоме кој се од ВМРО. Да. Така. Е, сега, од социјал-демократите, кој се? Ајде. Димитар Ковачевски и на Конгресот на партијата во саботата конечно ги соопшти носителите на пратеничките листи на престојните парламентарни избори. Тој ќе ја предводи листата на изборната единица 1. Значи се Таче и Мицковски ќе бидат во иста листа. Така. Заедно со лидерот изборната единица заедно со лидерката на ЛДП Моника Зајкова ќе биди. Значи таа ќе биди та со него. Тој ќе предвои листата со Моника, како што рекоме, во двојката, прв на листата ќе биде поранешниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, а коносител вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бетиќи ќе биди. Значи, Оливер Спасовски ќе види, после него ќе види Фатмир Бетиќи. Така. На гласачките ливчина за изборната единица 3 прво ќе биде името на подпредседателката на партијата Сонја Лукаревска, а веднаш под неа на министерот за земјоделие Лјупчо Николовски. Поранешниот прв човек на здравството, Венко Филипче, кој доби силен аплауз од присутните во салата, е носител на листата во четворката, каде коносителка е министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Значи, се враќа и едноставно заев преку Филипче. Тие се едно. Заедно бизнис и прат. Собраницкиот спикер Јован Митревски и министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска ќе ја предводат листата во изборната единица 5. Тоа е сега што е на парламентот. Тој ќе види. Тој е од Струга. Во шестата изборна единица носителка е министерката за одбрана Славјанка Петровска, а коносител Агрон Демири. Ова пријателка да твоја Славица, знаеш, Петровска? Студентски лидер од Универзитетот за југоисточна Европа во Тетово. Интересно е што тој е единствениот албанец на листата на Социјалдемократскиот сојуз. За изборната единица 6, сите останати 19 кандидати за пратеници се македонци. На последните избори во 2020 година на листата на Социјалдемократскиот сојуз имаше дури 14 кандидати на БЕСА. Тогаш листата на СДСМ освои вкупно 46 пратеници. 4 беа кадри на БЕСА, кои подосна и се отцепија. Значи сега, вака. Пријателот твој Таче ќе биде во изборна единица 1. Тоа е Скопскиот регион, така зафаќа. Двојката е сет не фаќа меѓу Скопје и Куманово. Тројката е овој пријателот твој Спасовски. Е, имаше една емисија, ја гледав целта е што се овој не може да биде за председател да се кандидира, тој Боби Христов го растори, му падна сите шанси за председател да се кандидира. Сега, шанса му е мора да влези, значи тука со Таче тие заедно, да влези, овој има направено многу проневерство на пари.
Спасовски. Многу проневерство, големо проневерство на пари се направени во министерството. И државата платја пеналти, многу пенали за некои работи што има направено глупи. Меѓутоа тоа не се зборува, видиш? Да, да, да. И сега тој шанса му е да влезе со имунитет да биде пратеник, да не може судот да го гони. А, за пратеник за тоа окладо е. Со имунитет да биде, вот и тој мислеше дека за председател сакаш. Ма како не може судот? Како Некако министер добива имунитет за 5 години? За пратеник го судија тој како веле од ВМРО ДПМН. Кој? Еден пратеник се судија. Муковски? Не. Сија Барговиќ се судија со тој... Не, тоа е приватно судење го тужи, ако те клевет имаш право да тужиш. Но тој вели немаше право и о судеја тамо. Не знам каде ми текнува. Еден патриот е тој македонец, го судија, не знам ка доби. Кој е тој? Не ми текнува имене да ти кажа. Тие може, речеме, види... Има имунитет, yeah. Така, сега, ако дојди тој да дај некоја тајна, нешто, да од некоја се прат тајни седници, не се пушта на телевизија. Мисля, не. Треба да му даде импичмент, валда да го извади, така, нешто. Овој се надева. Но, anyway, шо е работата си, јас па не може да разберам, сјаки речи ме, четвртата единица е Струмица. Да. Таму ќе биде Александер. Да. Александр, како се кажува? Николовски, да. Таму ќе биде тој со... Не знам со кој ќе биде. Чекай, ќе видиме три. Ќе видиме со кој е пет. Любчо, тој... Не, Любчо ќе биде... Любчо е. Не, Любчо ќе биде... Не бе, тој шо е земјоделец? Не, тој ќе биде во... Битола. Не. Ќе биде... Кумановско. А, Кумановско. Чекай да видам, чекай. Вака, изборната единица заедно со лидер, во двојката прв на листата ќе биде Оливер Спасовски, во двојката. Во тројката е Любчо. Тројката е тоа Куманово. Куманово, Любчо. Ага. Любчо. Сега гледай како се разделени, да не се контра, да речеме, да не се... Овој Кумановец го пушта во двојката, Спасовски. А Любчо е, наречиме, открива паланка не идат таму е. Или од Радовиш, не знам, од источниот дел на Македонија. Него го пушта во тројката, во Куманово. Но, anyway, да ти кажа, јас ка кошни пуле овие на СДСМ, сите се неспособни. Еден турни, нема таму способен. Еден турни, друг бувни. Да. Со кое право, Ѓорѓи, со кое право го носат Филипче назад, како доктор, секој да. Чес, да. Како да. Доктор. Меѓутоа, како министер, во времето него, се случија многу работи да. Во здравството. Да. Со кое право... Офатије и да кради, се каше... Медицините да ја донеси преку Сингапур. Преку. И Кина ги открине му идеја. Да. Требаше од Кина да ја купат. Тоа да кради. Да, требаше да се направат поголем профит. Да. Се направи преку Сингапур. Да. Кина ги открине. Ема сите дија тамо такви криминалци. Сите се криминалци. А ова се хеликоптери ќе купва. Е. Јас не може да разберам боне нешто. Намерно праве тоа. Да, е. За да осиромаше, да кладе во голем боч Македонија и Мичковски кој ке дојде да не знае што да прави. Ове, тие се хеликоптери ки овие ќе платја, не знам. На радио Лидер, кој говореа за овие, му писа еден пријател на Златев, оти тие еликоптери биле само по 60-70 илјади. Не знам, не. Не, другите земји ги има земено, Аустрија има купено такви. Ама, платформија е трудно. Да.
Е, тоа сакам да ти кажа. И тамо ти ја оде нешто да профит да направе. Ами истото беше сега, видиш, има со, не знам дали пратеше, дали слушна за овие, што се возилата за брза помош. Така. Европска унија му даде возила, поклон, по спецификација што му даде Министерството за здравство, така, му даде по сега, 6000 евра, мислам. А тие беа 6000, еликоптерите беа, е така, така. Така. Е, а, не, сега, овие Министерството набавува други по 9000 евра. Да. Истите. Истите возила. Да. И ти, ја, и не знам дали му треба. Ами треба возила. Е. Треба. А нема пари да ја плати пенсионерите. А му вели сега Европска унија се чуди, чекај му ли, ние ви подаривме по толку. А си ја? Толку коштаве ли? Е. Од каде вие најдовте 9000 да плаќате? Е. Значи, ама тоа е сија... 1 милион ќе потрошат за возила, 1 милион, што плаќа дупло. Да. Значи, не доматински работа. Ама, не, не, тоа управе намерно. О, да. Намерно. Да. Тука... Ама дали име право во времето која се расписани изборите да и да праве вие работи? Јорѓи нема право ни да сменва. Само Тошковски има право да смени, мислам 10... командири, полициски началници нешто има право по законот. Овие нема право сега, не треба се запослува, владата не смее да запослува, тие запослува луѓе. За работа е. Не, му дава работа. А не смее. Е. Од дено кога се распиша изборите, кога влезе техничка влада, не смее да запослува. А овие запослува. Е. Ево е јас ти велам оти Мичковци ќе има големи проблеми. Кладова во мислам онкологија, Кладова е на не знам да збора македонски. Албански збор само. И татко е со не збор. Е Фатија и те му носе тумач. Две секретарки со не за работа. Да. Две секретарки работа тумач. Е. И татко е со не за постојано. Да. И не се јавува на медиуми, не сака. И да биде да не знае македонски да говори и таму се тие главни во Да, директор е. Директ. Кај се вишла тоа? А овие обетуваја, значи под притисок на ВМРО, обетија дека ќе сменат директорите. Дека нема да постојат директор, ќе биде доктор, кој се разбира што треба. А овие на директорите, директор кладоа. Да. Да, да. Поле, денес командира Ахмети. Е се, ајде, чурка се, ќе види во единицата. Кај? Таче. Таче. А, како ти се? Боли, јас сија, не може да разбера, тој, ниното име ќе биде таму и за него треба да гласе да биде пратеник. Лидер е тој на листата. Е, ама, треба... Може да му дај сетне на друг. Но, шо е работата? Е, сија... Мичковски до сега беше заштитен. Не... Губираше партијата. Не, заштитен. Тој не треба да огласе, тој е лидерот на партијата. Да. Но сега тој нема право да влези во парламенто и да говори. Нема право од опозицијата. Нико, Мичковски никош не, нема не. Влезено. Ако премиеро што е, има право да се обрати. Јес. Мора да пој по закон неколку пати да му поставува. Јес, јес, тоа сакам да ти кажам сеа. Но сеа, ако се гласа Мичковски, се не ке биде и пратеник, и лидер. Ке биде во собранијето. Може да биде, да. Не, но, да. Не може. Да. Мора да биде. Ме разбира што сакам да ти кажа. Пулиш, мисла Али Ахмети е и тој вота, народот го извава. Затоа тој оди во собранието. Но вој шо е сеа Келафио, пријателот твој, не тебе, тебе. Тој е донесен така да, кладен. Тој е со кран, вака го кран, а и го пушти озгора. Каков кран, бе, па е тиги.
Орлите офрлија внатре. Велиш? Ве, орлите ја донесу. Зато косата изгубиш. Ве, затоа, ето. Јас не можам да разбирам. Anyway, боне, ај гониме се една песна и после ќе се вратиме, па. Да, предажиме. Thank you.
Е, Георгија, сега пред да продолжиме со овој пријателов, со пријателивите каде. Знаеш, овој подпаролот на Социјалдемократскиот сојуз Дарко Котевски, Каевски се извинува, незадоволен од позицијата што му била доделена на парламентарната листа, побарал неговото име да биде избришено пред почетокот на конгресот на партијата. Објави телевизија 24. Имено не му било доделено местото број 7 во изборната единица 1, каде пред него се лидерот на партијата на Ковачевски, Моника Зајкова од Либерално-демократската партија, Даниела Николова, Бојан Маричич, Милена Стеванович и Маја Морачанин од ДОМ. Ковачевски го прифатил барањето на незадоволниот подпарол Каевски и на негово место број 7 во изборната единица 1 е Горан Трајковски, сегашен директор на пазарниот инспекторат. Меѓу незадоволните беше споменато името на подпредседателот на Социјалдемократскиот сојуз Стефан Богоев, кого воопшто го нема на листата за идни пратеници. Да, и еден друг па главен, каза каш ваше тој... Стефан Богоев. Стефан Богоев, е. И тој тија се отказае. Стефан не беше ни клаен. А? Стефан нити го кладова. Ама, мисля, тия нема много време кога беа излезени, шо бранеа, сега ги избракае или тия се оставие, не се во листа. Не, овој Каевски се, му рече, не беше задоволен дека беше клаен на број 7. А. По, наредо на листа да 7 пред Маричи. И сега се оставите во тоа. Е, му побара да не е на листата. Ама ќе биде да се гласа тој, може? Не. Не. Тоа значи напушве, као веле тия. Почнаја сите да бегат од бродо шо тоне. Не, глупците бега. Глупците бега од тоно, е. Први, и да. Тоа рекува. Ама јас се гледам сите почнаја да бега од тој тоне. Сеја нема ниту еден способен во СДСМ. Добро, ова шо е Моника од Либерално-демократската партија. Јас колку шо можам да видам, таа е дете. Не мислам да е толку зрела за во политика. Ами не. Рекоме Филипче. А Филипче ти е криминал. Пули. Кога го имаш ти Оливер, го имаш Филипче, го имаш Ковачевски, имаш кој други сте таму? Сите се тие, како се каже, се прави батерии. Е, да. Да разбираш. И ова Јован Митревски. Јован Митревски е тој се пули за да е македонец. Од Струга е. Се пули да е македонец, ама јас не може да разбира. Ка не може да види да седи со такви луѓе? Не пули се тие. Ромите му избегае. Ко шо рекоме, малите партии сите избегае. Нема ниту, още две остана. Таа една квачка Маја, каа кажве. Мисля, ЛДП е? Од ДОМ. Од ДОМ, тој порапри беше тој Миле и сија ембасадор некаде опуштија. Еден висок рус беше тој лидеро. Не. Не на Маја, не на Маја. На тој е на... Либерал. Сија женска има зено таа. Морачани, не е? Не, за... Не, Морачани е на ДОМ. Е, за, една партија, ема таја стоја сја со СДСМ, е, и една друга, две партија. Е, Либералната партија и ДОМ. Е, тие се, е. Да. Е, сја одјаки најде тие пратеници да му и донесе. Е, ДОМ се. А ова, Славјанка? Оста, таа сиромашка, да. Осудеш, таја го се спротив ваше со Ковачки. Ковачки, мислам, беше полковник, во војна да се биеше тамо на фронто, и се таа, а кладове да биде, да му кажа на Ковачки, шо да прави. Как? Ама да ти е страм да пулиш кој изливаше пред народом. Како се облекваше со едни црвени фустани, да ти е страм да пулиш, да ти кажа правината, и јас...
да ме клади со неа да ода рака со рака не ода. Ке се страмам. Ѓорѓија. Да на некој да. Место да ода со неа. Не. Не. Таа нема ни да нема видиш нешто. Нема, не, та, не, не може. Там, знаеш, кои луѓе се за тамо? Дафина, ашкол сум да не. Ма, ашкол сум да, да му е. Едно друго од Струмица, па девојче, ти е да ти е кеф да ја пулиш. И да ош сони, и знае када преговоре, знае када ти испуле. Е, сега ќе ме со најдобрио пријател што ти е. А, имам многу јас такви пријатели. А, ова е што е, речи го, Димитар Апасијев. Мајко мил. Првиот ден јас окажа кој е тој човек боне. И за тоа се гордеа, оти умо ми работа. Ке го видат човеко и ке го прецена. Е, значи ти мене ме прецени, ми ќе омагаре мене. Е, е, те прецени. Не те направи, јас ти реку. Иначе ако ми ќе омагаре. Е, ама нема гаре, ама тако си инаджи, ако тоа е. Поли што, офрлија. Предаде. Па и јас македонецум не се предавам. Но, кај сака нека ме фрла македонец. Не, е, нема предавање. Вака се Ѓорѓевски. Партијата Левица ги соопшти носителите на листите за престојните парламентарни избори. Во изборната единица 1 носител на листата е председателот на партијата и актуелен пратеник Димитар Апасиев. Значи Апасиев против Мицкоски. А со Ковачевски заедно работа. Тоа е. Во изборната единица 2 е под паролот на партијата Амар Мецвинович. Во изборната единица 3 актуелниот пратеник Борислав Крамов. Караче Амар Мецвинович, тој е албанец. Амар Мецвинович. Албанец. Амар. Доста е. Right. Муслиман е. Е, шо е албанец? Е, не значи да биде албанец. Турци. Right. Актуелен пратеник Борислав Крамов ќе биде, значи во тројката. Така. Во четворката ќе биде Сашко Јанчев. А во петката Јован Јована Мојсовска. Ќе биде, значи и тие има една женска и во шестката Игор Димевски. Советник е од општината Центар. Сега се смета дека Апасиев Левица можно е значи да освои меѓу 5 и 6 претеника. Така прогнозира на листи. Така. ВМРО се прогнозира меѓу 52 и 54. Да се само на ВМРО. Не се согласувам јас. Не, не, ти велам така листите. Знам, дава, знам, листите така. Сога е. Овие пријателиве твои од Социјалдемократскиот сојуз меѓу 26 и 30 се предпоставува дека би освоиле пратеници. Таче? А, таче. Овој другиот пријател Али Ахмети твој е меѓу 14 не дује меѓу 14 и 17 се предпоставува. По никаков начин. А алијансата 14. 3 до 4. Орбата таа другата огнените. А нив ги смета меѓу 9 и 12. Максим меѓу 5 и 6. Јас мислам Максим ќе добие многу поиќе. Значи, Максим и Левица се исти. А, Левица нема да добие поиќе од 4. Зашто, ќе ви кажа, оти македонски народ, ако не гледа и не слуша, за жал. Нека кажи, во ова време, откај избран вој Левица, што има направено Димитар Апасиев за Македонија да спаси? Нешто да каже. Печати клаваше со джевлите. Но, шо, сакам да ти кажа, никада не излезе да брани. Еднаш, кога Мицковски
се каже да извади народу на референдум, овој терористо му отфрли, тој презе. Тој рече, јас ке направа. Стави, не стави, шо направи, загина понака, не се спомна. Шо друго има направено тој денес? Дали има излезено некогаш да речи против СДСМ нешто? Не. А против ВМРО, вели? Да. Е, сега, гласачите на ВМРО да помане, и тие што се, што мислеот и тој ке направи нешто, нека гледа. Нека гледа. Се, знаеш, ова шо е, Ѓорѓи, ова левица, знаеш шо е? Е, левата страна е комунистката страна, орајте. Значи, овие се, како да речам, безверници. Едноставно, така да ти речам. Пули, не знам си, ние во јас се роди, левичар и десничар. Левичар беше комунизмом, а другите беа фашистите. Ме разбираш? Сега, таја левица вели оти неосаканато добро. Сега, ако што и ја осакам НАТО. Осаке НАТО, ама со името Македонија. Разбира? Сега, тој ти мисле оти ВМРО е однеме. Работа, ме разбираш, ВМРО да помане, работа со Русија, с Кришно. Дали ме, и тој вели, оти работа со Русија. Да, тие ги прат дека... Да. Фили, да. Да, сега. Но, за жал, комунистите беа левичарите. Да. Арамите. Ама овој човек, така, е. Значи, не е случајно пуштен да оди и да му се поклонува на Ембер Ходжа, на Рово. Не е случајно пуштен. Не е само тоа. А ти, ако ти ослушаш, не ми текнува, тој со брадата. Миленко. А Миленко, тој ќе ти каже кој ја пасијев. А ослушаш... А Ембер Ходжа го вика? Ембер Ходжа, е. А ако шо бараше кај Ембе Ходжа? Ба тој велеше за Џафери, за тие вие дојдете од шумата. Седнате таму. И седно тиде на ни да му се поклонува. Ембе Ходжа е преседател шо беше, знаеш? А пе знам на Албанија. Да, шо беше. Да ти кажа, јас ка бев во Македонија таму, от Ресен, влегу во натре, која влегу во границата, на секој метр имаше бунки. От стоја бунките таму. Разбра, да се брани. От кој? Тој беше скицофренијан, знаеш ти? Бунките шо ќе му праја? Абе, ќе ги изгазва тенкоите. Концептот беше таков на војување во тоа време. Речеме, Албанија, слушай, Албанија, состава на Југославија, кога беше Југославија, Албанија имаше територијални претензии према Југославија за Македонија. А, да, зема тој. А... Имаја тие територијални претензии. Не случајно тие во Кичево имаја клаено тенковски полк. Во Кичево имаше. Во Битола беше втор по големина после Скопје гарнизоно со војска. Тие и во Охрид имаше доста војска, тие не беа случајно тука клани оди. Имаше Албанија, имаше територијални претензии према, може, но, према Југославија. Сите, гледе, кога ќе најде овци без кучиња, сите ќе даде грабне. Ама во тоа време Југославија беше далеку појака од Австралија. Беше, Австралија беше третата. Југославија беше третата, шо збораш? Само сетне тие... Удри со Англија, бе? Со Франција со сети тие. Па мана еднаш со Америка. Се мана во 40 и... Беше силна, е. Во 47 мур на американците доста авиони. И сега, шо сакам јас да кажа оти...
E, znači, ovdje se... Ti kažem jas, ne preno ništa apsolutno za Makedoniju. Jas misla, pa oni su dva, to i Krmov. To vidi, abe, to je... Za što pojke, što zasluži, eto kemu dada ošće drugi dva, tri, što ke napravi? Ništa ne vada napravi. Samo kja... Makedonija, to je... Da, da. Na jave. Da. A, to je, abe, vidi go, to je beše ošaranata revolucija. Abe, to je, ne beše, abe, ne beše, ne beše samo to, a to mu beše... Na katica mu beše... Na... Така, на Катица, значи тоа ја советуваше. Е, таа до кај стигна. А види дека народот така да рече. Тој му беше советник дека га донесе Катица Јанова. Таму ќе занеси и Македонија ако гласаме. Не, не мислам. Не мислам да добие. А можно е Катица повторно нешто да се суди. Можно е повторно. Гледај. Понесе кој еден човек сега има способноста на лицето. Да. Таа е... Ако... Знаеш, нощи го гледав Чашуле. Сашуле? Чашуле. А, Сашуле, е, јас тој чекам да дај. Снощи е. Секо паделник е. Снощи го гледав. Туа е. И ја даваше... Ја даваше ко... Ко одеше во полицијата, ко сакаше да влегва... Во полицијата, мислам, беше, кога му реше, отвори, отвори, отвори. И, добро, тие донесува, значи ме, ја донесува неја, појќето притиска Америка и Европска Унија, ја донесува Катица, тие ја донесува. Да, да, да. Но се разочараја. И се согласи и Грујевки. Мораш. Мораш, може. Мораш. Па зошто авиона на Груевски му застана, кај беше во Франкфурт? Лаки е шо, ти е, мисле и сја, нешто има е напраено, некој е такво нешто, не помна, нека да го виду туа, нешто има за некој атентат се годеја, така мисля. Па, се е можно, беше тоа една опомена, ќе правиш шо ќе ти речиме. Да, да, Груевски беше премиер на Македонија. Голем писот се имаше, не можеа да окандисе, да се согласи со ним. И следното му рекоје, ке станиш, ке бегаш. Сја. Да се мовци, јас и слуше, велеа, Груевски има извадено од државата ни уни. Офатија, донесо е Катица Јанева, офатија, осуде за Мерсидисо шо купи, не за 8-те билиони. Сака да покажеме тоа, оти Мерсидисо, Попска беше од 8 билиони. Таков криминалец да знае оти билиони, требаше врзан да држе секоја минута. Е, сега има најново, овие сакаат, мислам тоа е од Дуј е тоа предложено, повторно да земат под кирија, под рента коли, а ќе ги кошта многу повеќе од што е купен Мерседес или да купат. Е, и тоа го слушна. Така, ќе кошта многу повеќе. Е. Поли, Дуј е кладен за да го пороби Македонија. Слушаме. Но, сеа, дојде времето македонскиот народ да почни да се разбудва и да се брани самио. Дуј сега е умрен и тој. А имат големи проблеми, да. Па, сеа, тарабари да му избега од Алија. Имаат големи проблеми. Еве ти кога дошли тие достојанче да зборва за да остани. А. Што ќе му направи? Тој Стојанче не може да го разбере многу па итер политичари. Не он нападна во Маро, а секогаш ќе пререшени на работа.
по дебатите што избае. Да, социјалдемократ. На Луте? А тоа е полицаец, не и Луте. Тој и генерал беше. Па што ти викам, полиција не го лутишти, не го... Не, така. Но ме разбираш кај работата. И сеја, и секогаш разсмејан, и секогаш одговор ваше. Јас се чуда. Сеја, мисла и Петер Боговски... А, оди... да, и Петер е со ним, да. Но Петер е со... Со ВМРО. Со ВМРО дојде. Да. Е. И Петер. Јас када ти кажа првина да боне, Петер... Осакам. На едно место шо е, сеа јесо во Маро, ама партијата Нина е македонци концепт, некак така. Македонски концепт, да. Да. Не, сам је. Тя не може да добие. А е човеко македонец. Верува ме. Знае када му одговори на душману. Да, а една грешка прави само. Ся, не ми се допаѓа мене една работа. Не, ми е кев да ослушам да говори. Абе, едно е да зборува, ама друго е да речеме што уноси уставот. Е, да осмени уставот. Уставот сака да го смени да биде граѓански. Е, е, е. Не. Е. Сеа, но што кажа јас, ама кога ќе говори со албанците не се крие. Не, не, зборува. Знај. Да речеме, тој, тој работеше... И знаем, многу работи. Тој работеше доста време, работи, мислам, гавроменска работа има. Нешто работи. Тој е. Јас са Павле Трајанов, не осакам, Кркале, не знаеш одборува. Знај, знај, има, има, знај, стар волје. Ама... Се врти. Е, да. Ама види, во моментов е... Патеници. Да. Добро е што како да речам е со зборот реципроцитет. Е. Така, бугарите сака да влезат во уставо, ние македонците бараме да влезат во уставо. Нати да. Да, тоа е реципроцитет. А, тоа е. Што ќе ти дам, тоа ќе ми дај. Да, да вратиш, не е само кај тебе, да. Да. Да, врати, тој. Така. Тука е добар. Е се, го слушна овој... Чекай, уште една имаме. Ајде, на брзина зборам. Да, да, да. Чекай, да видиме. И ќе ти кажам нешто друго. За партијата за наша Македонија знам, беа објавени носителите на листите и пратеници. Бидејќи лидерот Максим Димитриевски се кандидираше за председател на државата, тој нема да се надпреварува во за пратеник. Има уште половина од вториот мандат како градоначалник на Кумарово. Инаку, носител на листата знам, изборна единица 1 е Бобан Карапајковски, професор на филозофскиот факултет УКИМ. Единица 2 е Даниел Стојчевски, магистар по кривично право, директор на јавното предпријатие Чистота и Зеленило во Кумарово. Во изборната единица 3 Павле Арсовски, генерален мајор во генерал мајор во пензија. Павле Арсовски, Арсовски познат ми е. Изборната единица 4 е носител на листата Миле Цеков, председател на Стопанска комора на Југо Источна Македонија. Во изборната 5 е Весна Бендева, Бендевска, поранешна пратеничка и член на комисијата за заштита Отбитена. На дискриминација, да. По професија психолог. Таа е со Бранко уше од времето. Да, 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 да. А во единицата 6 ќе биде Небојша Захариевски, пратеник од Тетово. Генералниот секретар и шеф на изборниот штаб на знам Горан Минчев бил предложен за носител на листата во втората изборна единица, но на негово барање ќе биде нареден број 20 на листата за пратеници. Овој Минчев, тие се... Сега, Минчев, дали дедо му е на овој... Веројатно дедо му е. Тој беше голем во владата на Македонија на времето. Сега, јас мислел ти Максим Димитриевски ќе поможи за спас на Македонија. Ќе го ослабни СДСМ. Ке музеја
2-3 пратеници на СДСМ. Ќе му сигурно. Взема пујки. Пујки, е. Тој колку пујки ќе взема, толку по-добро. И тој е еден, исто као Петр Богоевски, и тој е против коридором, што рече, што ми прави коридор, но заврзе Прищина со Тирана, вели. Да, ама... Прави за албанците, не за Македонија. Не му треба од тој коридор од Тирана во... Ама имаше некој збор и пушти многу негативни против Омаро. Кој? Максим. Која беше порав? Сега. Е, шо рече? Имаше, ги напаѓаше и социјалдемократите и Омаро. На, ако му беше конвенција такова. Ама шо е работата, Боне? И тој му вели на луѓето, сеја може да увели тоа за да зија од Омаро, пратеници, тоа гласачи. Ама јас не мисля од ВМРО да гласа некој за Максим Димитриевски. Сите ќе биде на СДСМ. И некој... Тој ќе земи од СДСМ. И неопределени. Па, тој ќе земи од СДСМ. Тоа значи ќе ослабни. А Пасиев ја да земи од ВМРО, тој ја да земи од СДСМ. Не. Тој сам излезе. Не е кладен од ВМРО. Ама, ќе се согласи, тој рече, кој ќе брани Македонија? Уставот ќе брани. И преспанскиот договор. Сеја, ВМРО, јас си сигурен, оти тој раскини преспанскиот договор, но му е страх да говори, оти ќе направи големи проблеми пред изборите. И ето, јас се радвам. Кажи ми ти, еден од ВМРО и Ели, по-лично ќе оде во Македонија, дали се зборува Северна Македонија? Никаде. Само Маричич и албанците и пријателот твој, Таче. И тој, северна, кажба, разбра. А, не, НАТО и генерало. Ковачки? Не, генерало, не, да... Стојанче? Стојанче, да речи, северна. Не го имам слушнат. Не, јас може. Не го имам слушнат. Да. Но, anyway, јас сакам да се обратам до македонски народ. Мора да потрпиме още малце. Но радувате се. Дојде времето. Ке му кажеме кој сне ние. Крајо иди на терор. А сега да ти кажам друго. Овој пријателов твој што е председателов. Кој е? Джефери? Пендаровски. А, Пендаровски. О, тој Пендаровски. Е. Пендаровски. Ние сме така со оно, многу пријатели. Да, пријатели. Не. Николовски му пуште прашање, неколку прашања преку медиуми. Александар Николовски. А, Николовски. О, добар е. И Стево Пендаровски возврќе вели дека нема никакви контакти со тој. Човек, тој е некој израелец. А, израелец. Да. Е, сега, излегува, вели партијата има контакт со него, социјалдемократскиот сојуз. Во меѓувреме Тачери немаме ние ништо. Да, тој го име сеја, тој е платен за да дојде да му поможи. Но, заврши, времето ни дојде да се поздравиме со... Е, па вак. Но, јас кој што зафати, најголемиот празник на Република Македонија ќе биде овој 8 мај. И тоа до нас ние да го направиме. Ќе обидаме и Илинденското восстание. Ќе биде најголемиот, оти ќе се ослободиме еднаш сеа и за секогаш. Ѓорѓи, од твоја уста во Господа виш. Е тоа е. Тоа јас кам уверам, македонскиот народ треба сеа да се радва. Ќе ни покаже на 24 април? Уше 50 на дена има. Да, април ќе ни каже Гордана. Април за председателските. Таму ќе ни каже кој добива. Да. Да. Ќе видим. И Гордана ќе биде таму на првиот круг. О, ова колку ја напаѓа Ванковска... Не, Ванковска ја напаѓа... Ама Гордана си оди тивко, полека... Гордана е... Дека се вели... Учена жена. Види, Иванковска, не знам шо и го свртија памето, Иванковска има завршено добра сколија. Не знам како го заврти памето овој. Ема тоа...
За неа лошо си. Оти Ванковска и, и ова... Ба, Гордана е професор, вистински професор. Не му е купил ломата. Га има извадено, га има добиено со мака. Добро. Дојдовме и до крајава на емисијава. Почитувани слушатели, имајте се пријатна вечер, добар сон, уште подобар утрешен ден. Од Ѓорѓија и од мене Боне, до слушање до нашето наредно јавување. Thank you.